Благодарам, почитуван председателе, почитувани колеги, почитувана јавност. Во говорот или во една реплика при расправата, општата расправа за буџетот, побарав некој од релевантните чинители во владата да се изјасни по-конкретно врз основ на што ги базира овие поголеми даночни приходи и дали се планира воведување, повторен обид уведување на прогресивното одоночување. Немаше одговор до денеска, до овој амандман, и дури ги доведа во заблуда и пратениците од владачкото мнозинство, кои што е последен пример на вчерашна дебата, убедуваа дека немало да се менува даночниот систем, дека немало да се реформира даночниот систем, и тоа го говореа вчера навечер, за да денеска слушнеме дека и како ќе имаме промена на даночниот систем, што значи дека ова молчење е контрапродуктивно дури за владачките пратеници, па може да замислите колку ќе биде контрапродуктивно за бизнис заедницата и за граѓаните. Морам да истакнам еден мое лично мислење и дури зачудување е цело време да се оправдуваш дека државата е во криза, дека треба да се справуваме со таа криза, дека треба да се носат мерки за справување со таа криза, и во 5 до 12 да им наложуваш на бизнис заедницата промена на даночниот систем. Мислам дека е во најмала рака несериозен пристап на една влада која што себе се декларира за проевропска и транспарентна. Замислете бизнисите кои што веќе ги проектирале своите бизнис планови, кои што веќе ги проектирале своите инвестиции, кои што веќе ги проектирале своите политики во делот на своето работење, на 1.1.2023 за непол месец да им наложи владата со закони, сето тоа не важи и ајде од почеток. Тоа е токму оној проблем на непредвидливост кој што го има бизнисот во Република Македонија и еден од главните причини зошто странските инвеститори се одлучуваат да ја скокнат Република Македонија за својата инвестиција. Покрај правната несигурност имаме и ваква една економска несигурност и тешка предвидливост на работењето на бизнис заедниците. И сега почитуваниот заменик министер наведе овдека некои според владата оправдувања зошто прибегнуваат кон едно вакво одоначување, меѓутоа најпрви не знам со кои релевантни чинители разговарала владата, ако имаме во предвид дека сите можни комори во Република Македонија побараа јавно одложување на прогресивното одоначување. Втор дополнителен аргумент зошто сега не е моментот е тоа што ова влада веќе имаше еден обид, неуспешен за нивна жал, да воведе прогресивно одоначување, и тогаш цехот го плати тогашниот министер за финансии Тевдовски. И не знам што толку се променило во општата состојба во државата, дури ја би рекол е полоша ситуацијата од тогаш, за да повторно се обидат да прибегнат кон едно вакво решение. Особено на денови пред неговата имплементација, дополнително што пратениците воопшто не знаат ни какви законски решенија ќе стигнат. И ако ја земеме во предвид собраниската пракса и време траењето на процедурата за носење на еден вака сериозен закон или вакви сериозни законски решенија, буквално ги ставате бизнис стопанствениците во Република Македонија на имплементација на нешто во 5 до 12. Второ, значи не знам со кого разговарала владата и баш би сакал да знам, бидејќи имала, така наведе заменик министерот, широка дебата, да видиме со кои релевантни чинители зборувала, затоа што коморите се против. Второ што сакам да го искоментирам е популистичкото употребување на зборот праведно одоначување. Или она Робин Худовско, сега да го малку поупростам за јавност, дека владата сакала да зема од богатите и да дава на сиромашните. Тоа е тотална економска утопија. Затоа што ваквото
оданочување, ви гарантирам, искуствата и во Република Македонија, генерално и во светот, покажале дека е тотално контра од ова што владата го зборува, затоа што јас можам тоа да го интерпретирам како казнување на успешните. Односно, доколку некој е успешен во бизнисот, има креативна идеја, работи согласно законите во Република Македонија и успеал да направи соодветни приходи за тој негов труд, знаење, умешност, креативност, сега владата ќе го казнува и ќе му вели не, ти си успешен, ама ќе плаќаш големи даноци и ќе му невозможи соодветен раст и развој на таа фирма, нови вработувања и нови инвестиции. Ако се земе контекстот на регионот, затоа што ние не сме изолирана држава, како Република Македонија, ние сме држава која што зависи пред се од регионот. Зошто еден вака креативен бизнисмен би инвестирал во Република Македонија или би продолжил да работи во Република Македонија, каде што државата во континуитет ќе го исцедува неговото работење и ќе го оптеретува со даноци, кога истиот ќе може слободно, без никаков проблем, да го пренесе бизнисот во некоја соседна држава, да речеме Бугарија, каде што има систем на рамен данок од 10%. Што би го мотивирало него да остане во Република Македонија, да стопанственува тука, да работи тука, кога некоја друга држава му нуди по соодветни услови, па тогаш ќе го пренесе бизнисот таму, таму ќе ги плаќа даноците, таму ќе ги вработува луѓето и таму ќе го развива својот бизнис, а Република Македонија ќе има само штета од тоа што еден сериозен плаќач на данок нема да контрибуира во буџетот. Третата работа, намалување на сивата економија и даночна евазија. Секоја можна анализа, јас имам овдека неколку сериозни анализи, меѓутоа секоја можна анализа во однос на ваквото прогресивно оданочување, како забелешка, на крајот се става дека прогресивното оданочување имплицира зголемена сива економија. Односно, за да поедноставиме, во аспект на законот за личен доход, доколку одредена граница имплицира поголемо даночно оптеретување, бизнисите во Република Македонија ќе исплаќаат плати под таа граница, а останатиот дел од приходот платата ќе му ја даваат на црно на рака, за да избегнат вакво неправедно оданочување. Значи, со ваквиот начин на оданочување ќе се зголеми сивата економија и даночната евазија. И ова ќе го подкрепам со релевантни истражувања, доколку владата се потрудила да направи анализа. Да речеме дека во 2008 година, кога е воведен рамниот данок во Република Македонија, сивата економија, иако тешко мерлива, меѓутоа постојат релевантни анализи, извешти од релевантни и меѓународни домашни институции, била на ниво на 28% од работниците. Во 2017 година, затоа што таква анализа имам и таков податок, верувам сега дека е уште понамалена, оваа сива економија паѓа на 18% од работниците. Значи, напротив, рамниот данок ја намалува сивата економија и даночната евазија. Дополнително, ако се екзактни бројки се тоа, ако се погледат даночните приходи, ќе се види дека и текако со воведување на рамниот данок се зголемуваат даночните приходи и во Република Македонија и генерално зборам како систем на даночна реформа. Втор сериозен недостаток на прогресивното оданочување е одливот на мозоци. Дел од тоа го коментирав. Тоа ќе значи дека голем број од квалитетните луѓе во Република Македонија својот бизнис ќе го отворат во соседните држави од аспект на регионалниот контекст во кој што живееме. Стапките на нееднакво со оној Джини коефициент, затоа што нели владата вели дека со вакво даночно оданочување ќе се воведела поголема правичност. Оваа теза ја побива екзактни, реални примери од денешницата. Да речеме, владава ја упатувам да го
провери системот на нееднаквост, односно коефициентот на нееднаквост во Хрватска, која што има прогресивно одначување, и стапките на нееднаквост во Хрватска се 33,2%, додека во Република Македонија, која што има рамен данок, се 33,6%. Апсолутно нема разлика во стапките на нееднаквост, односно Джини коефициентот од државите кои што имаат прогресивно одначување, споредено со државите кои што имаат рамен данок, како што е нашата држава. Затоа, во контекст на ова што го бараат коморите во Република Македонија, во контекст на она што го бара бизнисот, и тука мислам на сите можни комори и сите можни здруженија кои што промовираат бизнис и се занимаваат со оваа делатност, е во време на криза, заради краткиот период на имплементација, владата да пристапи кон одложување на прогресивното одначување најмалку за 12 месеци, и во тој период, согласно барањата на коморите, да им се даде минимум најмалку 6-месечен период на бизнисот за прилагодување кон новото даночно реформирање на системот, нормално доколку владата упорно тера кон едно вакво решение. Она што можам да го кажам како пратеник на ВМРО-ДПМН е дека меѓу првите одлуки кои што ќе ги донесе новото владеачко мнозинство предводено од ВМРО-ДПМН, доколку владата биде тврдоглава и го имплементира ова решение, ќе биде укинување на прогресивното одначување и враќање на рамниот данок во Република Македонија со можност на негово етапно намалување, со цел да создадеме услови за економски раст и развој на Република Македонија, успешните да прават успешни приказни бизниси во Република Македонија, согласно закон да си ги плаќаат даноците и од тие пари да се финансира целокупното работење на оваа држава. Ви благодарам.